Една убавина се разгърнала край овие сини далечини и брегови Охридски и ги пълни очите с овосхит. Еден край, еден град ги отвора страниците на своето минато. Охрид. Што возбудува овде повеќе? Дахот на изминатите векови што оставиле видливи траги или вечната неизменлива сина убавина? Уште пред нашето броење на времето, никнала краезерската населба Лихнидос. Цутел богат живот. Може би во овие златни обувки, крај брегот на езерото чекорел некој незнаен илирски велмож, за да ги остави зад себе како сведоци за една слава и богатство на првите жители на Лихнидос. Времето течело, семенувале господари и царства, и жителите на градот се сменувале. Но секоја епоха оставила свој печат. Каменот го надживеал и векот и луѓето, и стои и ден денес како нем споменик за тоа време. Во времето на римјаните тука минувал големиот пат Вија Игнација, по кој се точеле многубројни кервани. Ни времето, ни водата не ја избришале трагата од конјот што одамна поминал оттука. Слава и успон достигнал Охрид по идењето на славјаните, за времето на Самуила и неговата држава. Тажни мисли навеваат зидовите на Самуиловата тврдина. Скаменец сон на еден поход во времето. Како да ги гледаме слепите очи на несрекниот владеач и неговите војници, од чии крвави солзи, кажуваат легендите, останале рубенените дамки по рибата Охридска. Ова место ученикот на Кирила и Методија Климент во 893 година од нашава ера го основал првиот славјански универзитет. Како треперење на Жишкава горе од тогаш огнот на еден благороден стремеж за светлина во душите. Многу очи се впивале во изнакршениве редови на Кириловото писмо и многу раце создавале нови редови. Тука живеела и оставила светли траги просветителската школа на Климента. А Климент сам и насекаде одел меѓу луѓето и ги учел да живеат и да се борат за свое место под сонцето.
води на езерото со иста таква просветителска жар ги подига луѓето другиот следбеник на мислата од солунските браќа, Наум. Мислата за среќен живот на луѓето проникнала и низ камените ѕидови на црквата Света Софија, ги разбила студените канони на црквата и внела дух на револуционерност. Прв пат во фреската непознатиот мајстор изобразил живи човешки ликови, земени направо од животот. Чудно делува тоа. И денес, после 9 векови, како да ги среќаваме истите тие луѓе што мајсторот ги зел како модели за свеците и призорите во Света Софија, и во Свети Климент, два века подоцна. Фрески веќе е содржана една човешка драма. Човешки лица, чувства на живи луѓе, страдања и болка. Тоа го забележала раката на зографите Михаил и Еутихије. Смуртила ликовите на светците. Со ископани очи, тие се неми, слепи сведоци на тежината и раните, нанесени од туѓинец. Охрид се започнало со борба и работа за да му се врати на градот некогашната слава и сјај. Во 19-тиот век тука се развиваат занаети. Охридјаните тргуваат со светот и како плодна таа материјална благосостојба никнува и прекрасната архитектура на охридските куќи. Thank you.
сонот за слободен живот и срекни дни се вплел и во везот на девојката и во стихот на поетот. Се вратил тој, поетот Григор Прличев, овенчан со слава во туѓа земја, за да се бори за просвета и слобода на својот народ. Но во она безвремие неговиот глас останал нечуен и неразбран. Останале само неговиот стих и неговата вера дека и овде, крај бреговите Охридски, ќе дојдат дните на слободата. И денес, крај овие брегови, се разгрнала една убавина за да ги полни очите со радост и восхит. И не се знае што повеќе возбудува. Трагите на изминатите векови, вечната и неизменлива сина убавина, или брановите што шепотат час тажна, час победничка приказна, приказна за изминатите дни.